Божан Стоилковски повторно се огласија од иницијалниот одбор за свикување вонреден конгрес и побараа оставка од претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Кој е вашиот став? Досега во партијата нема пристигнато ниту една иницијатива за вонреден конгрес. Јас би порачал, наместо во коалиција со Заев, ги замолуваме, еве, да поднесат иницијатива во партијата, по која што веднаш ќе се разговара на седница на веќе на следниот Централен комитет. Ќе повторам, досега нема поднесено иницијатива и она што се случува е само желба за присуство во јавноста. Имате друго прашање? Да. Околу диво градбата што во моментов се руши пред трговскиот центар Мавровка, кој е вашиот Кога веќе владата го откри инвеститорот, тајниот инвеститор, мистериозниот инвеститор на дивоградбата во Мавровка, која што се изгради во време на владење на истата влада, на старо-новата влада, со старо-новите кадри, и истите тие понудија бесплатно да ја рушат, тогаш по истиот принцип, еве, бараме и очекуваме, инсистираме владата бесплатно да ги сруши и дивоградбите, да речеме, платформата на Матка, потоа во близина на Скопското кале кај касарната Илинден, дивоградбата на Нефи во Охрид и летната тераса кај Охридскиот Чинар, дивоградбите долж Охридското крајбрежје. Доколку не го направи ова, владата покажува дека сето ова што денеска се прави е само ефтин крими театар. Имате други прашања? Ви благодарам.